На денешната пресконференција на владеачката партија, Миле Левков изјави дека ВМРО-ДПМНЕ бараат ревизија на сите донесени судски пресуди за време на претходната влада. СДСМ пак сметаат дека ВМРО-ДПМНЕ немаат кадар за да ја водат државата и не се грижат за граѓаните. Јавноста е шокирана од настојувањето на Кривичниот суд да ја оправда својата одлука со која лице, кај кое биле пронајдени над 80 пакувања амфетамин, било третирано со воспитна мерка наместо со построга санкција. Наместо да ја превземе одговорноста за очигледниот пропуст, судот продолжува да го брани својот став, дури и по тоа што истиот сторител на слобода предизвика трагедија со одземање на невин живот. Ова однесување повторно ја оправдува катастрофалната оценка што граѓаните му ја даваат на судството. Двојка минус. Во изминатите осум месеци, владата целосно го уништи животниот стандард на граѓаните. Цените во маркетите растат без контрола, а платите стагнираат. Владата немо го следи осиромаштувањето на народот, без ниту една конкретна мерка за спас. Цените на останатите производи се вивнуваат во небо. Потрошувачката кошничка за само еден месец поскапи за 400 денари и достигна рекордни 63.000, а граѓаните едвај врзуваат крај со крај.